Регулаторната комисија за енергетика на јавна трибина ги презентираше заклучоците од анализите на предложената реформа на тарифниот систем за електрична енергија за скалесто тарифирање. Новиот правилник е направен од страна на експерти од факултетот за електротехника и од машинскиот факултет. Домакинствата според предлогот ќе бидат поделени во 4 тарифни модели, односно блокови, во зависност од месечната потрошувачка. Блокови кои што се однесуваат само на потрошувачка во висока дневна тариф. Првиот блок е 210, вториот е 420, третиот е од 420 до 630 и четвртиот е над 630 киловатчасови во скапа тарифа. И она што имаше загриженост кај граѓаните, значи потрошувачката ќе се сведе на дневно ниво и затоа и такви се границите на блоковите за да можат да се делат со 30, за да нема незадоволни потрошувачи од аспект кај мене подолго време не е прочитано. Мислимовски дополни дека кај 87% од домакинствата во зимските месеци ќе имаат намалени трошоци, но кај останатите кои се големи потрошувачи ќе има зголемување на сметките. Во исто време во летниот период се очекува кај 92% од потрошувачите да има намалена потрошувачка и намалени сметки. За прв пат кај домакинствата ќе се воведе издвојување што е набавка на електрична енергија, што е мрежарина и со тоа ќе се усогласиме и со функционирањето на слободниот пазар на електрична енергија, а и ќе се усогласиме со нашите обврски кои што произлегуваат од членувањето во енергетската заедница, односно врските да го примениме во целост третиот енергетски пакет. Значи, како и во сите земји што е, и во Европската Унија, секој потрошувач ќе знае колку му е набавната цена на електрична енергија и колку е мрежарината. И токму во дел јавната трибина ја организираше регулаторна комисија по повод презентацијата на реформата на тарифниот систем за електрична енергија или воведување на блокови согласно потрошувачката на која зборува и професори од двата факултета.